Оваа есен италијанскиот супер бренд од Маранело, Ферари, на меѓународните новинари и VIP клиенти им ја представи новата генерација на автомобилот 849 Testarossa Spider. Овој модел го менува автомобилот SF90 Spider и е хибриден плагин супер спортски автомобил опремен со 3 електрични мотори заедно со V8 Twin Turbo моторот кој испорачува вкупни 1050 коњски сили, што е 50 коњски сили повеќе од автомобилот што го менува. Моделот 849 Testarossa Spider, кој го враќа култното име Testarossa, за прв пат употребено во моделот 500 TR од 1956 година, го има препознатливиот подвижен тврд кров или hard top, кој се отвара и затвара за 14 секунди, дури и додека се вози на брзини до 45 км на час. За уште подобро искуство во возењето вграден е нов систем за минимизирање на турбуленцијата во кабината и вграден е нов колектор на ветерот зад седиштата. Во срцето на 849 Testarossa Spider чукаат Twin Turbo 8-цилиндарски мотори со внатрешно согорување и вкупна моќност од 830 коњски сили, кои се споени со хибридниот систем изведен од моторспорт искуството на Ферари, а кој пак испорачува сила од 220 коњски сили. Најспецифично е новото турбо, кое што е најголемото досега за продукциски модел на Ферари и кое обезбедува невидено забрзување. Дополнително во 849 Testarossa Spider е вградена најновата генерација на системот за сопирање преку жица со ABS контролер на Ферари, кој ги подобрува прецизноста во сопирањето во сите услови на патот. Моделот покрај атрактивниот изглед има и импресивни аеродинамични перформанси. Во внатрешноста кокпитот е уште поергономичен од порано, со подобро позиционирани компоненти и нов волан со механички копчиња кои имаат задача возењето да го направат уште повозбудливо. Таблата е хоризонтална, а кокпитот направен за еден патник и тука е и легендарното копче за стартување на моторот. Конективноста во моделот е обезбедена со Apple CarPlay и Android Auto, а тука е и My Ferrari Connect системот со кој преку апликација се овозможува контрола на возилото од далечина. 849 Testarossa Spider има нов систем кој го засилува нивото на сите звуци на моторот, со што се прави обид да се врати препознатливиот крик на моторот на Ферари, кој делумно се губи преку процесот на електрификација, што пак од друга страна докажано им пречи на вистинските фанови на спортските автомобили како што е брендот од Маранело. И покрај тоа што во себе содржи компоненти за подобрување на перформансите, кои би требало да ја зголемат тежината за 20 кг, новиот 849 Testarossa Spider ја има истата тежина како SF90 Spider, како резултат на многу активности кои помогнале да се намалат масите на компонентите. Системите за асистенција на возачот се интегрирани во возилото со цел да се зголеми комфорот и безбедноста и се активираат само во случај на ситуации на итност и само тогаш кога навистина му требаат на возачот. Тука се адаптивниот темпомат со stop and go функции, автоматско сопирање во случај на опасност со детекција на велосипедисти, детекција на опасност од мртва точка, предупредување за напуштање на коловозната лента, асистент за одржување во лентата, автоматско долго светло, систем за препознавање на замор кај возачот и многу други мали и големи нешта. Моделот 849 Testarossa Spider нуди повеќе можности за персонализација, зависно од желбите на клиентите. Ако пак ве интересира колку чини едно вакво автомобилско ремек дело, според информациите, цената на моделот 849 Testarossa Spider почнува од околу половина милион евра.
2022 година, романскиот производител на автомобили Dacia го објави својот концептен модел под работното име Manifesto. Уште тогаш беше јасно дека овој автомобил нема да го видиме на автопатите и во сериското производство, но романците кои работат под капата на Рено групацијата го искористија искуството во моторспортот на својот принципал и заедно со ProDrive, која е компанија специјализирана во моторспортот од Британија, го дизајнираа и подготвија својот модел Sand Rider, или во превод јавач на песокот. Во овој песочен освојувач, кој е надградена форма на концептот Manifesto, имајќи предвид дека кај спортските возила тежината е од исклучително големо значење, ги има на себе само панелите кои се исклучително нужни за заштита на моторот и патниците. Хаубата е симната од видикот на возачот и совозачот за да обезбеди максимална прегледност. Дизајнот е робусен, а погонот е на сите тркала. Моторот V6 3-литарски твин турбо со директно вбризгување и моќност од 265 киловати или 360 бруто коњски сили при вртежен момент од 5000 ротации во минута. А по бројните тестирања своето деби во официјалниот светски рели шампионат W2RC го имаше во релито на Мароко во октомври 2024 година. Зад воланот во првиот тим застана легендарниот 9-кратен шампион во светскиот рели шампионат Себастијан Лоеб со 46 години, а вториот возач искусната Кристина Гутиерес Хереро, на кој подоцна им се придружи и Насер Ал Атија од Катар. Уште во првата трка во Мароко, јавачите на песокот на Dacia освоија спектакуларен резултат и го добија златниот медал со 1-2 победа, а Насер Ал Атија стана светски шампион на V2RC во Мароко. Се разбира, сендрайдерите подоцна се појавија и на релито во Дакар, кое се смета за најважното во ова надпреварување, повторно со одлични резултати. Следеа Абу Даби, Јужна Африка, Португалија. Во втората половина на октомври, сендрайдерите повторно се вратија на местото на кое се започна, во Мароко. И на оваа трка французинот Себастијан Лоеб оствари неверојатна победа и застана на подиумот освојувајќи го наградниот пехар. Одличниот успех на тимот Dacia Sand Riders беше јасен показател дека романската компанија сериозно влезе во моторспортот и со својот офроуд автомобил не само што е конкурентна, туку и жедна за победи, триумфи и титули. Во тој контекст, неодамна Sand Riders се засилија со уште едно четврто возило во кое од следната 2026 година ќе се надпреварува и дуото Лукас Мораеш заедно со навигаторот Денис Зенц. Лукас Мораеш со 35 години веќе има огромно искуство. Тој е веќе трократен бразилски шампион, а во V2RC победи на релито во Португалија оваа година. Затоа во тимот на Dacia Sand Riders се оптимистични дека во надпреварувањето кое станува многу посилно и покомпактно и во кое, за разлика од порано, возачите може да ја добијат или загубат титулата за само неколку секунди, сега имаат уште посилен тим и нова формула за успех. Како и кај сите автомобилски брендови кои влегуваат амбициозно во моторспортот, така и во Dacia активното присуство и надпреварување во овој офроуд маратон е одлично искуство, од кое се извлекуваат многу лекции и поуки, кои на крајот треба да се искористат и во сериското производство, а секако тука и маркетиншкиот и PR аспект, во кој потенцијалните клиенти стануваат фанови, а фановите во спортот многу полесно ќе станат и фанови на брендот. И според резултатите од продажбата, особено на своето европско тло, јасно е дека некогашниот романски загубар сега со француска крв во вените одлично плива во автомобилскиот бизнес.
што вози. Работи подобро со Liqui-Moly. Моторни масла и адитиви, произведени во Германија. I woke up in the middle of the night, opened my eyes, said my oh my, I'm dreaming you. Well, oh my dreams are sweet when I lay me down to sleep, and I'm dreaming you. Oh my dreams are sweet when I lay me down to sleep, and I dream of you. Got so much weight on my shoulders, enough to knock me out, but I'm still holding the throne. You'll never know till it's over. You want an honest man, but you don't understand. I won't be here when you wake up again. You want an honest man, but you don't understand. I won't be here when you wake up again. You want an honest man. So keep your eyes on the road and your head in the stars. Follow it down the rabbit hole just a little while longer. You can change anything if you want to. Said it's not worth living if you're already dead. It's not worth saying if it's already said. Even if it all goes straight to your head, believe it if you want to. Американскиот бренд Jeep, кој работи и се развива под капата на новата меѓународна групација Stellantis, и го представи на јавноста новиот и првиот целосно електричен голем SUV, кој треба да започне да се продава следната 2026 година. Се работи за моделот Jeep Recon, робусен офроуд автомобил, креиран за нови авантури,
со погон на сите тркала преку ексклузивниот Select Terrain систем на Jeep, со кој самите може да го изберете погонот согласно површината по која се движите и целосно електрифициран пакет. Овој SUV има моќност од масивни 650 конски сили, со кои од 0 до 100 км на час забрзува за само 3,6 секунди, а со својот батериски систем има домет од околу 400 км со едно полнење. Офроуд перформансите Jeep Recon ги зајакнува и електронското заклучување на диференцијалот, кој кога е активиран, обезбедува проток на вртежниот момент на двете задни тркала. Кога истиот ќе се исклучи, возачот преоѓа од отворен на целосно заклучен диференцијал. Електричните батерии од 100 кВт и 400 волти се заштитени од цврсти челични плочи во подвозието. Надворешниот дизајн е робусен, со елементи препознатливи од традицијата на Jeep, а така е и во ентериерот. Материјалите од кои е изработен се трајни, со многу прилагодливи места и джепови за одлагање на товар и аксесуари, што уште еднаш ја потврдува целта да се направи авантуристички автомобил во кој сериозно се внимава и на модерните технологии и системи. Така, например, во кабината е сместен и голем 26-инчен екран со висока дефиниција, составен од инструмент кластер од 12,3 инчи, со повеќе функции на менито и модерна графика, како и 14,5 инчен хоризонтален дисплеј, чувствителен на допир, преку кој можете да го контролирате мултимедиумскиот систем Uconnect 5 со многу опции за прилагодување согласно афинитетите на корисникот. Моделот Jeep Recon првично ќе биде наменет за Соединетите Американски држави и Канада, а подоцна се планира и негова глобална експанзија. The Cayenne is going electric, and it is a technological milestone for Porsche. For more than 20 years, the Cayenne has shaped the SUV segment as Porsche's most versatile sports car. Now it combines electric performance with proven everyday usability, great long-distance comfort, and uncompromising off-road capabilities. We are launching with two models, the Cayenne and the Cayenne Turbo. Both feature all-wheel drive and Porsche typical E-performance. It's unmistakably a Cayenne, yet it's more aerodynamic, progressive, and customizable than ever. Striking features include the low bonnet and the Matrix LED main headlights, with all their functions integrated into one unit. A distinctive light strip with pronounced 3D graphics at the rear.
and illuminated Porsche lettering as standard. Viewed from the side, Cayenne typical proportions, the iconic Porsche Flyline, and wheels up to 22 inches. The Cayenne Electric has an exceptionally low drag coefficient. The turbo also benefits from active aero blades. Never before has a Cayenne been so individually configurable. We are offering a greater choice of colors, equipment packages, and wheels than ever before. Through Porsche exclusive Manufaktur and our Sonderwunsch program, there is also the possibility to fulfill bespoke requests, right down to a one-of-a-kind vehicle. This doesn't just apply to the car. Cayenne customers can now also order a watch, customized to the very last detail to match their car, via the custom-built timepieces program offered by Porsche Design. Luxury and utility come together in the Cayenne Electric like never before. The Cayenne Electric has grown, especially in terms of its wheelbase, and therefore offers a great sense of space. In addition, there are many new comfort features, such as an electric rear seat system, surface heating, and the panoramic glass sunroof with variable light control. Luggage capacity increases significantly thanks to the 90-liter Franck alone. The Cayenne Electric is also among the first BEVs with a towering capacity of up to 3.5 tons. The Cayenne Electric features the largest display area ever seen in a Porsche. A highlight is the innovative Flow display, harmoniously integrated like all other screens. For frequently used functions, there are haptic knobs and buttons. Our new handrest enables ergonomic operation for the driver, even during especially spirited driving. A new operating system enables fast and powerful infotainment, and an AI-supported voice assistant. Widgets provide access to preferred functions. The color scheme of all displays can be individually customized. And through the Porsche App Center, numerous third-party apps can be directly integrated into the vehicle. And the new mood modes turn the interior into an experience space. We are relying on a threefold drive strategy for the Cayenne in the long term. We will be continuing to develop the current generation with efficient combustion engines and hybrid drives well into the next decade. The exceptional level of performance is achieved solely by the new Cayenne Electric. It sets the standard for the future, especially the flagship turbo version, the most powerful production model ever from Porsche. Thanks to innovations like direct oil cooling of the rear electric motor and a function-integrated high-voltage battery that is cooled on both sides, the turbo achieves performance levels comparable to super sports cars. Up to 1,156 PS and 1,500 Newton-meter of torque, 260 kilometers per hour top speed, and acceleration from 0 to 100 kilometers per hour in just 2.5 seconds. Even the entry-level model offers true E-performance with up to 442 PS. The Cayenne Electric offers completely new levels of charging convenience. Fast, robust, and, as an option, wireless. That means up to 400 kilowatts of charging power during fast charging, from 10 to 80% charge in less than 16 minutes. Recharge for more than 300 kilometers in just 10 minutes. During braking, the Cayenne recovers energy up to 600 kilowatts. That's on a par with Formula E. And it's one of the first EVs worldwide that can charge inductively with 11 kilowatts. The combined WLTP range is more than 600 kilometers for both models. With its hat trick of travel comfort, driving dynamics, and off-road capability, we reach a new dimension with the Cayenne. An air suspension system with active damping control is standard, with the optional Porsche Active Ride active chassis, rear axle steering with up to 5 degrees of steering angle, the limited slip rear differential available for the turbo, and the PCCB ceramic brakes. Our new all-electric SUV stands for an exceptional breadth of agility and comfort.
Unmistakably a Porsche. Unmistakably a Cayenne. Јапонскиот производител Honda Motor Company својата прва фабрика за моторцикли во Индија ја пушти во функција во далечната 2001 година. Денес, речиси 25 години подоцна, компанијата Honda Motorcycle and Scooter India, како посебно правно лице, располага со 4 фабрики за производство на моторцикли, а оваа година стигна до кумулативната бројка од 70 милиони произведени единици. Honda долго време инвестираше во своите производни капацитети во Индија, која е истовремено и најголемиот пазар за моторцикли во светот, со цел да донесеме задоволство кај нашите клиенти, изјави во таа прилика генералниот директор на компанијата Honda Motorcycle and Scooter India, Tsutsumi Otani. Сега компанијата прави дополнителна инвестиција во својата четврта фабрика, со која ќе се зголеми капацитетот на производството и задоволат зголемените потреби на нашите клиенти во Индија и светот, продолжи тој. Со новата производна линија во фабриката во Виталапур, нејзиниот капацитет ќе се зголеми на 2,61 милиони единици годишно, со што ќе стане и најголемата фабрика на Honda за моторцикли во светот. Моторциклите произведени во Индија се продаваат на локалниот, но и на многу други пазари во светот. А како изгледа производниот процес во фабриките во Индија, можете да видите во ова видео.